Благодарам. Владата на Зоран Заев го достави буџетот за идната година со кој што се предвидува да се потрошат 3,9 милиарди евра. Ова е највисокиот буџет досега во Македонија. Велеа дека владите на ВМРО ДПМН краделе. Ако беше така, тогаш зошто сега и лани ги имаме последователно најголемите буџети, а не видовме ниту капитални проекти, ниту странски директни инвестиции, ниту отварање на нови фабрики, освен што видовме поделба на државни пари меѓу партиски активисти и нивни блиски роднини и пријатели, договорени тендери, рекет, корупција и беснење на државна сметка. Истата оваа гарнитура на власт, кога во минатото беше опозиција, беше жесток критичар на популистичките мерки за покачувањата на платите и пензиите, за сега да гледаме како пиар тимовите на владата истите вешто ги прикажуваат како влогови во човечкиот капитал. Сето ова се прави со цел да се привлечат се повеќе гласови на сопственото конто за предстојните предвремени парламентарни избори. Велите дека со овој буџет инвестирате во човечки капитал. Инвестиција во човечкиот капитал подразбира вложување во вештини, знаење, воведување на нови технологии и слично. Или човечки капитал подразбира карактеристики на луѓето како што се способности, знаења, навики, креативност, социјална вклопеност, моралност, добро здравје, способност за решавање проблеми и така натаму, кои придонесуваат да расте благосостојбата на фирмите и заедницата во целина. Никаде не стои дека човечки капитал значи само покачување на платите на вработените во државната администрација. Следна дефиниција за човечки капитал. Човечки капитал е колективна вредност на способности, знаења, вештини, животно искуство и мотивација на работната сила во организацијата. Ако сметате дека само со покачување на платите во администрацијата и нејзина истовремена превработеност ќе вложите во човечкиот капитал, навистина или самите себе се лажете, или сметате дека народот ќе ви поверува. Неслучајно имаме обратно пропорционален однос меѓу вработеноста и продуктивноста на трудот. Тоа и Светска банка ви го кажа. Понатаму, вие истите во минатото како опозиција ги критикувавте субвенциите, а денес гледаме како истите мерки за субвенциите во делот на земјоделието и субвенциите за млади брачни парови ги рециклирате и ги испорачувате токму вие. Исто така, неколкумесечниот експеримент на владата со прогресивното оданочување најде на низа проблеми и истиот беше повлечен. Оваа мерка на власта прати лош сигнал кон инвеститорите и странските директни инвеститори, кои се битна компонента за економскиот раст. Минатата влада остави проект изградба на клинички центар од 100 милиони со минимални каматни стапки, наспроти сегашниот концепт за изградба на клинички за 500 милиони обезбедени од приватни банки. Бизнис секторот е со критики за овој буџет и со многу малку пари за поддршка, а истите се двигател на економијата во Македонија. Заклучокот на бизнис здруженијето е дека со проектиран буџет, кој главно е наменет за плати и пензии, не треба да се очекува ефикасна реализација на капиталните инвестиции на државата, поле на кое и годинава потврли владата. Ставот на Сојузот на стопанските комори е дека се нереални прогнозите економијата во 2020 да порасне за 3,8%. Стопанствениците дополнително обвинуваат за нетранспарентност на владата во формирањето на буџетот. Велат се подготвувал зад затворени врати и без да бидат информирани бизнисмените кои вработуваат околу 80% од граѓаните кои ја полнат државната каса преку плаќање данъци. Данела Арсовска, председателка на Сојузот на стопански комори, изјави, цитирам: "Нашите проекции за 2020 година се дека поради целокупната состојба која ја имаме тука, нема да биде возможно да постигнеме раст поголем од 3,2%,
а тоа беше и максимумот кој беше предвиден за 2019 година и се тоа втемелено во целокупната несигурност и нестабилност во Македонија се пренесува и директно влијае врз инвестициите кои нашите компании ги имаат планирано. Завршен цитат. Со предлог буџетот за 2020 имаме значително намалување во ставката изградба и реконструкција на студентски домови, каде во ребалансот за 2019 ставката беше 144.294, а со буџетот за 2020 90.000 или 90 милиони. Двојно е намален и буџетот за изградба и реконструкција на ученички и студентски домови во споредба со буџетот за 2019 година. Аерозагадувањето со ребалансот беше 101.000, со буџетот за 2020 80.000, односно 80 милиони. Стапката на реализација на капиталните инвестиции во последните 2 години е историски најниска. Дополнително, за 2020 година се предвидуваат цели 44 милиони евра помалку средства за капитални расходи во споредба со предвидените средства за оваа иста намена во првичниот буџет за 2019. Да не заборавиме дека од тие предвидени средства за капитални инвестиции за 2019 година, во првите 3 квартали од годината се реализираа само 37,6%. За сметка на скратените средства за капитални проекти, ЗАЕВ планира повеќе средства за неговите и потребите на луѓето околу него. Имено, во предлог буџетот за 2020 година има зголемување на средствата за непродуктивни трошења во форма на стоки и услуги на државните институции за цели 22 милиони евра споредено со минатата година. 3,9 милиарди евра буџет, а ниту денар повеќе за капитални инвестиции, ниту денар повеќе за развој. Буџетот на ЗАЕВ и Ангеловска е најнеразвојниот буџет кој Македонија некогаш го имала. ЗАЕВ и Ангеловска најдоа пари за се, само не за капитални инвестиции и други инфраструктурни проекти кои креираат трајна вредност. Одвојувањето на само 380 милиони евра за капитални инвестиции, кога буџетот ни е проектиран на 3,9 милиони евра, е навистина жално. Нема пари ниту за нови енергетски капацитети. Ништо од најавените Чебрен и Галиште, пренамената на ТЕЦ Неготино или вложувањата во рек Битола и Осломе. Зоран Заев и Нина Ангеловска ги залажуваат по не знам кој пат и пензионерите. Први им скратија 3 години поред по 600 денари покачување, за сега да им ветуваат само 700 денари од јануари следната година. Заев ги оштети пензионерите за 1800 денари до сега, пари кои што ќе ги има доколку Заев не беше на власт. Дополнително, покачувањето на минималната плата со која што се фалат не се реализира во пракса, бидејќи работниците се принудени да враќаат дел од парите на рака, а институциите не превземаат ништо во однос на тоа. Да се грижевте вие така искрено за пензионерите, земјоделците, здравствените и просветните работници, вие уште на стартот на вашето владење, односно во првите 6 месеци, барем како што ветувавте за докторите, че им ги зголемевте тогаш примањата. На ова се сетивте кога се договорија пред времените избори за во април следната година. Во здравството имаме уште едно промашување, односно по не знам кој пат нереализирано ветување. Заев вети бесплатно здравство за сите, а пари за тоа во буџетот повторно нема. Нема пари ни за националната програма за трансплантација, освен 4 милиони денари од самофинансирачки активности. Намалени се средствата за реконструкција и доградба на објектите на јавните здравствени установи, намалени се средствата за превенција од кардиоваскуларни болести, намалени се средствата за рана детекција на малигни заболувања и конечно за 154 милиони и 200 илјади денари е намален буџетот за целосно здравствено осигурување и здравствена заштита на граѓаните на Република Македонија. Нема пари ниту за земјоделците на кои им беше ветувана зелена нафта, а завршија со бонови од 500 денари за само 50.000 земјоделци во услови кога во државава има над 100.000 земјоделци. И јасно е зошто Заев не инвестира во развој на државата.
Тој инвестира во потенцијален изборен подкуп. Со предлог буџетот за 2020 година, Социјалдемократскиот сојуз ја краде иднината на граѓаните и го ограничува развојот на државата. Владата на Социјалдемократскиот сојуз на чело со ЗАЕВ, водени единствено од популистички побуди и интереси, се обидува преку предизборен подкуп да ги зацкрие катастрофалните резултати од лошите економски политики кои што ја уништуваат македонската економија и го загрозуваат економскиот просперитет и иднината на македонските граѓани. Клучната цел на секоја одговорна влада е создавање на подобри услови за приватниот сектор и граѓаните преку реализирање на што е можно повеќе капитални проекти. За жал, оваа влада има сосема поинаква цел. За сметка на скратените средства за капитални проекти, ЗАЕВ планира повеќе средства за неговите и потребите на луѓето околу него. Исто така, ЗАЕВ има обезбедено 139 милиони евра повеќе средства за социјални трансфери споредено со првичниот буџет за 2019, што ја покажува неговата намера за предизборен подкуп. Да не заборавиме дека тоа се пари кои се плаќаат од џебот на македонските граѓани и пари кои треба да ги враќаат идните генерации. Ова покажува дека оваа влада нема никаква одговорност пред македонските граѓани за начинот на кој што ги троши токму нивните пари. Пострашно, оваа неспособна влада на Социјалдемократскиот сојуз нема никаква визија за развој на македонската економија, ниту има капацитет да реализира проекти за реално подобрување на условите за живот на граѓаните и условите за работа на бизнис секторот. Главната цел им е да манипулираат со јавноста и да глумат душегрижници, додека од позадина ја плячкосуваат државата и ја користат моќта на владењето за лично богатење. Поради откажувањето од примената на прогресивниот данок, како и поради зголемувањето на платите во администрацијата и на пензиите, представниците на Меѓународниот монетарен фонд сметаат дека би можеле да се подкопаат некои од придобивките најавени со неодамнешните фискални реформи. Од ММФ, чиј што тим престојуваше во земјава заради спроведување на редовниот годишен преглед на економијата, испратија суптилни забелешки за фискалните политики на владата испланирани со предизборниот буџет за наредната година. Со своји укажувања посочија дека минималната плата нема да ја намали сиромаштијата и дека проектот Мој ДДВ е товар за буџетот. За да се забрза изедначувањето на приходите, од суштинска важност е да се продолжи со реформите за подобрување на јавната администрација, владењето на правото и контролата врз корупцијата. По високите нивоа на приходи, по добрите можности за вработување и по силните институции, веројатно е дека исто така ќе помогнат да се задржат вештите работници во државата. Ова го вели ММФ. Според ММФ, минималната плата се зголемува брзо во споредба со продуктивноста на трудот, така што повисоката минимална плата може да помогне во намалување на сиромаштијата кај вработените, но при тоа ќе ја зголеми сиромаштијата кај невработените. Поради ова, оттаму сметаат дека зголемувањето на минималната плата нема да биде ефективно во намалувањето на севкупната сиромаштија, особено ако се намали формалното вработување. Мисијата на ММФ препорача да се зачува конкурентноста преку усогласување на минималната плата со продуктивноста. Веќе имплементираната мерка за поврат на ДДВ, наменета за подобрување на наплатата на приходите, ќе придонесе за зголемување на трошоците. Одложувањето на прогресивниот персонален данок на доход и данокот на капитални добивки ќе го забави растот на приходите. Нивните препораки се исто така да се пренасочи јавното трошење кон инвестициите, со што би се зголемиле изгледите за среднорочен раст. Монетарците сметаат дека се неопходни реформите за справување со неформалниот сектор, кои ќе помогнат во подобрување на деловната клима и ќе ги заштитат работниците. Истакнуваат и дека неформалната економија е штетна, формалните бизниси се соочуваат со нелојална конкуренција од оние што не плаќаат даноци, работниците во неформалниот сектор се лишени од работничките права, а јавните ресурси се намалени.
Приоритет треба да биде зајакнување на ефикасноста на управување со приходите, како и на правната усогласеност, комбинирано со мерки што ја зголемуваат довербата на јавноста во институциите и даночниот морал. Ова стои во извештајот. Иако овој извештај власта смета дека е добар и дека се на прав пат, жалам што морам да им порачам на граѓаните дека ќе мора да се стрпат и да се уверат дека патот со оваа власт е одамна утнат и дека нема спас за враќање кон правата траса. Велеа дека ние сме утнале трасата за автопатот Кичево-Охрид, за да стагнираат со секакви работи на овој автопат скоро 3 години. Сега испадна дека трасата не била утната, но дека им требало време за да ни сервираат повторно барање на заем од нови околу 170 милиони американски долари за истата таа траса. Сите овие долгови ќе ги плаќаат граѓаните на Република Македонија. Јавниот и државниот долг се најголеми досега во историјата на македонската економија, а владеачката гарнитура пробува да не убеди дека вложува во човечки капитал. Напротив, оваа владеачка гарнитура одамна заборави на луѓето и на инвестирањето во нив и нивната иднина. Кога дочекавме и председателот на државата да изјавува дека и самиот тој би се иселил доколку не би бил председател, што друго треба да очекуваме? Единствена светла точка е што ова ќе биде последниот буџет што оваа корумпирана власт го понудува, затоа што веќе во април следната година истата оваа власт ќе замине во длабока опозиција и оттаму ќе може слободно да критикува и да напаѓа. Очигледно повеќе ве бидуваше за критики и напаѓања, отколку за работа и за инвестиции. Немањето капацитет и интерес да се работи и да се вложува во иднината на младите не доведе во ваква катастрофална економска состојба. Кога велите дека вработувањето е зголемено, а не кажувате дека тоа се должи на зголемото иселување. Кога велите дека инвестирате во човечки капитал, а луѓето се повеќе незадоволни и посиромашни. Кога велевте дека ќе нема партизација на администрацијата, а секојдневно откако се договорија партиите за предвремени парламентарни избори, објавувате огласи секаде каде што можете да протнете ваши партиски луѓе. Дури и експозето на министерката за финансии изгледаше како читање на стари вести, слично на презентацијата на ребалансот на буџетот за 2019. Без сигурност, без влевање доверба и надеж, туку само онака проформе колку да се исчита подготвениот материјал. Уште недостасуваше министерката да ни каже да останеме на програмата на владата и да уживаме во нејзиното следење. Одамна веќе не сме на вашата програма, почитувани колеги, а дури и вие не ми изгледате така. Додека вие трошите на фстаци и разноразни апетисани, народот, тој истиот за кој велите дека овој буџет сте го намениле, нема ни за леп и млеко. И на народот треба да му објасните што правите со секојдневните објавувања на огласи. Кажете му дека тие огласи се строго наменски само за вашите целни групи, а не за професионализација на администрацијата. Неподобните ќе ги префрлате во приватниот сектор, истиот тој во кој ништо не вложувате. Подобните ќе ги сместите во истата таа администрација за која вие велевте дека е превработена и партизирана. Како тогаш народот да ви поверува и за овој буџет дека бил наменет исклучиво за него? Немате повеќе кредит за да помине и оваа лага кај граѓаните. Вие можете да си го изгласате буџетот и да славите дека сте успеале, но вистината е горчлива, а таа е дека вие ја изигравте народната волја и желба за промени. Вие никакви промени не воведовте изминативе 3 години, за да може народот веќе да ви верува. Носете го буџетот и чекајте го 12 април. До тогаш, пробајте да вработите уште некој ваш близок, но не и партиски заслужен активист, бидејќи нив одамна ги заборавивте, и не очекувајте дека сите тие ќе ви ја дадат поддршката. Имавте време и време да научите дека поддршката од народот се заслужува, а не се купува. Се за што се даваат пари е купено, а не добиено заради доверба. Довербата ја ставивте на коцка за исклучиво лични интереси. Тоа многу добро народот го знае и го почувствува на сопствената коша. И не помага тука ни насловот на вашиот буџет за 2020 дека бил развоен.
Вие развој и реформи ветувавте уште за првите 6 месеци. Поминаа скоро 3 години, а реформите ви се уште само во програмата за живот. Живот нема за народот кога Социјалдемократскиот сојуз е на власт, тоа и овој пат за жал го потврдивте. Ви благодарам. Благодарам.